Filip Petrovski, кога ги изгубивме шесте пратеника, беше дел од тоа на екипа на 5-6 пратеника кои почнаа отворено да го оценува раководството на ВМРО ДПМН со разни приватни интереси и приватни бизниси. Тоа го спомнувам во книгата. Ние имаме ситуација каде што на 4 предпатеника од ВМРО ДПМН бевме принудени да им плаќаме сериозни суми и разни типови на бенефиции за да не заминат од партијата.